Грција ги отвори сите гранични премини со земјава за проток на патници. Граничниот премин Дојрани, кој беше затворен за патнички сообраќај повеќе од една година, од синоќа работи 24 часа за влез и излез, велат од граничната полиција од македонска страна. Известувањето дека Грците ја креваат рампата на Дојрани го добиле синоќа околу 21 часот, вели командирката Стопар, која подвлече дека фреквенцијата на овој граничен премин е вообичаена и нема големи задржувања. Од страна на грчките погранични органи бевме информирани дека нивниот граничен премин од 21 часот по македонско време ќе биде отворен за секаков вид на проток на патници и возила, што значи дека сите патници кои што сакаат да одат за Грција ќе може тоа да го направат и на грчкиот граничен премин Дојрани. Во врска со фреквенцијата на нашиот граничен премин, ќе кажеме дека е нормална. Сега за сега нема подолги задржувања. И граничниот премин Евзони ќе работи 24 часа, кој досега функционираше во периодот од 7 до 23 часот, вели Јасминка Аврамска, командирка на граничниот премин Богородица, од каде велат дека условите за влез во Грција остануваат непроменети. Секој мора да приложи еден од документите дека е вакциниран или негативен антиген или ПЦР тест, или пак дека го има прележено вирусот. Условите остана другите исти, значи потребен е брз рапид тест за деца над 12 годишна возраст. За возрасни, доколку немаат документ, односно сертификат за примена вакцина, исто е потребен овој брз рапид тест и оној електронски најавен дел PLF за најава за влез во Република Грција. Од вчера значително е зголемена фреквенцијата на граничниот премин Богородица, каде за последните 24 часа регистрирани се 10.000 патници за влез и излез. Аврамска вели дека на овој граничен премин, освен македонски, поминуваат и патници од Србија, Романија и западноевропските држави и се чека не повеќе од десетина минути за излез од Македонија.